Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Осум возила утринава учествувале во сообраќајна несреќа на автопатот Штип Миладиновци после патарината Преод. Според Министерството за внатрешни работи, сообраќајната несреќа се случила околу 7 часот, а полициски екипи се на терен за увид. Има повредени. Почна градежната сезона 2026 во Штип, стартот означен со реконструкција на улицата Питу Гули во населбата Леваци. Во наредниот период ќе се работи и на останатите улици од населбата, како на подземната, така и на надземната инфраструктура. Ќе се врши реконструкција и на мостовите на реката Брегалница и Отиња. Инвеститорот не смее да продолжи со изградба на хидроцентралата на реката Блатешница, бидејќи одобрението за изградба престанало да важи пред повеќе од половина година. Виничкиот градоначалник Митко Костадиновски со голема поддршка до жителите. Почна Велигденскиот пост, лекарите апелираат на внимание, децидни дека постот позитивно влијае на организмот, доколку се практикува како што треба. Од Брегалничката епархија со истакнат типник, од понеделник до петок строг пост, сабота и недела масло, риба само на цветници. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.